Срамота е, колку се, 60, многу се. Нека крене, што го слушнав господинов пред малце, што рече 5 на сто нека поткрене, 60 на сто. Пари се за граѓаниве, со кои пари ќе плаќа? Пари се, срамота е. Нека се задума тој градоначалник малце. Тој може да има пари, докторе. Се сложувам да има нешто да се поскапи, поскапува, ама 60 посто, тоа сите граници ги поминува, сите. Еве, јас сум пензионер, 9500 пензија имам. Еве ги замрзна другарчинава на власт што се. 8000 му зголемува платата на министрите, на петмина. 8000, колку јас што земам пензија, тој толку му зголемува платата. Ги да море со 10.000 пензија. Премногу е, сметате? Па премногу е. Не премногу, туку оти не се замислат тие колку пари зема. Мислам дека е премногу. Процентот е 60, ако точно тоа што го кажавте вие. Не го слушнато. Знам дека ќе зголеми водата, цената, ама не знаев колку. Ама тоа е премногу. Да не зборувам за мене, инаку тешко за пензионери кои имаат минимални или десетина илјади отприлика пензија или, знаете, оние ниски пензии, тешко. Сѐ уште, тоа е тоа. Па, мене ми се чини дека е многу тоа. А за пречистителнава треба да се организира, мислам, да биде самостални тие ќе бидат, така? И сум за тоа, ама да се па 60 посто се, не сум. Тоа е многу. Може ли, еве, прилепчани да го издржат тој товар? Па не може, ја мислам не може. Не може, 60 посто е многу. Кој народот се, на пример, сега, да застане пред општина нека, кај што се збираат во Скопје за некои мали работи, за ваздухот чист, не бил нечист, да застане народот ондека, да се збуни малку. Ама нема никој тоа, овдека во градот да заведи. Значи, чекаме народ, дај, соберете се некои, како во Скопје што се збираат,